Косу сам скратила мало за промену и бол победила, ќе рече писателката Драгана Мирковиќ. А велат дека добрата фризура говори посилно и од најмудрите зборови и ги лечи и најзадлабочените рани. А кој друг знае повеќе за фризури од него? Дами и господа, на самиот крај, како и секогаш, Путец. Така бе, комши бе. Кога ми доаѓаш редовно, видиш што ти убав, нити цвета, ни ништо. Сега само едно полирање малце да зашмигам и тоа е. Ви, шефе, кај е овој малиов, шо е со музикава? До кога ќе биде у Тел Авив он? Бе, не знам сега, сите најбољи, знаеш дека ги викнава, со Тамара тамо пратечи вокали пеа, не го видов додуше ли. И тоа е. И сега што да правиме? Морам, викам, ги гледам дечкиве овие од филхармонија, викам, ај, од филхармонија, филхармонија, нешто се свири, разбираш. Тоа е, без состав. А кај ви хармоникашот, бе? Ај, почиње, нема везе, ајде. Шефе, а ти гледаш ли Евросонг? И како бе да не гледам, па ти мене, јас за тоа живеам. Едва чекам еднаш у година, да. Мене највише ми се свиѓаше тој од Франција, Чучо Екстраваганца. Да, бе, ти имаш така специфичен укус. Ти плачеш за тамо, бе, да ти кажам. Ти тамо мислам дека многу убаво ќе си поминеш. Шефе, од кога е Австралија у Европа? Бе, тоа ти е, и Австралија, сите сакаат у Европа, разбираш? Ние не џабе сакаме, цел свет сака у Европа да влезе. Ја догодина очекувам и Америка, ти кажам. Може не одма оваа северна или јужна догодина, мислам дека ќе пеат и тие. Замисли ја победевме, бе, шефе? Је, будала, бе. Ја ти кажам, искрено очекував и поише поени да ни даат комшииве, сега, бе. Кај ќе победиме ние, бе? Кај ќе одржаваме ние тука? Како нема па у универзална сала? Је, будала, бе, универзална сала, бе. Они шест месеца не може имунитетот на овој да му го земат надвор, шо е. Две години автопутот направен, ќе го отварале, не може да го отворат. Нити реформи у здравство, нити избркава нешто, ти викаш, за пет години универзална сала не ја направила, чека, за до година ќе ја направиле, бе. Кај го има тоа, бе, будала еден? Немој да тие финти да паѓаш. Него мене, знаеш што ми е највише криво? Што овој премиеров дур беше на одмор, не му се погоди времето, бе. Ни плажа, ни мажа, ни место да се врати одморен, пак ќе дојде сега тука уморен, место да се зафати со реформи, со метли, пак ќе вика, оф, уморен сум, вамо, тамо, и пак ќе се влечкаме у круг, ево, тоа се плашам. Него ајде да не биде дека Путец све за политика збори, дај пешкиче. Дај да видиме што ќе, магија да му направиме на детево. Види сега, комшо, види. Оп! Глеј сега магија. Опа! Јебе, види, ова ти е последна мода. Не ги гледаш на Евровизија сега? Сите вака се чешлаат. Лео, кој нашиов пеачов ше. Ај сега, дај 150 денара и гитла, ајде, шетај. Дај друго дете, бе, ти. Нема веќе деца, шеф. Нема, бе, деца, бегаат млади од држава. Колку ќе шишам до година, бе, не знам, вака как. А, бе, владава, бе, а, бе.